Снегот кој во големи количини падна на ниво на цела Македонија, направи одредени проблеми, но не ги изненади зимските служби на Македонија пат. Оттаму информираат дека сообраќајот на регионалните и магистрални патни правци се одвива нормално. Службите на ова јавно претпријатие во претходните денови беа постојано на терен и обезбедени се услови за непречено одвивање на сообраќајот. Моменталната состојба на патиштата е проодна, супер проодност. Кога ги речам проодна, мислам дека на 90% од патните правци, на магистралните, регионалните патишта, се суви. Ако има од постраните одредена количина на снег, најопасна состојба беше на планинските превои, Ѓавато, Буково, Пресека, Плетвар, и задачата е извршена беспрекорно. Со првите падавини на снег излезено е на терен и делувано. Нема никакви, апсолутно никакви забрани на ниеден патен правец. Забраната за тешки товарни возила останува на неколку патни правци, но од Македонија пат информираат дека тоа е поради превенција. Тие забрани за товарни возила, не само на нашиот тука дел, туку и во скопскиот дел, на зимските превои, Стража, Пресека, спрема Маврово, се од превентивна природа. Не дека не е прооден патот за лесни и полутоварни возила, нема никаков проблем, меѓутоа за непречено да се изврши работата Македонија пат. Зимските служби на Македонија пат остануваат постојано на терен заклучно со 31 март. Ангажирани се и многу вработени, и камиони, и утоварни средства. Значи, сите остануваат до 31.3. според програмата на зимските пунктови. Тоа е 31 март. Ќе бидат, во секој момент ќе можат да делуваат. Од Македонија пат апелираат до возачите да бидат внимателни на планинските превои, како и на осојничавите делови од патиштата.